Здраво луѓе, добре дојдовте во ново видео, добре дојдовте на мојот YouTube канал. Денеска ви соопштувам со мојата екипа нешто на кое што работиме изминативе неколку месеци и да ви кажам искрено сум многу среќен за ова што ќе го гледате денеска во ова видео, затоа што некако ова е суштината на целиот проект кој што започна вчера. Во тек е веќе гивавеот кој што започна и ќе трае до 3 јуни. Сите вие кои што сакате да бидете потенцијални добитници на Land Rover Discovery, Peugeot 3008, два мотори од Nike Moto, телефон iPhone 17, патување во Мароко, уште многу други подароци, можете веднаш да учествувате на мојот Instagram профил, најдете објавата на Лазаров подкаст и на мојот профил, на која што треба да коментирате, да ги заследите сите профили кои што ги следи профилот Лазаров подкаст, убаво прочитајте кои се условите и нека ви е со среќа. Е, се, што правиме? Ви кажав дека оваа година ќе бидеме поинакви, ќе бидеме поразлични и дека ќе имаме трет сегмент ќе имаме, брат мој! Првиот сегмент е гивавеот, кој што сега ви го спомнав, вториот сегмент е Лазаров Awards, кој што е на 3 јуни, поголемата поддршка која што ја добивме лани, оваа година повторно го правиме, втора година, многу јавни личности, многу успешни луѓе оваа година ќе добијат награда на Лазаров Awards. На неколку категории ќе можете и вие да гласате. И мислам дека еден ваков голем проект заслужува поддршка од вас. Лайк, шер, сабскрајб! Е, сега, трет сегмент. Третиот сегмент е инспириран од вас. Минатата година успеавме да подариме стан во Ченто, 36 метри квадратни, успеавме да подариме неколку коли, да израдуваме неколку од вас, неколку мотори, неколку телефони, на 300 подароци беа подарени 2025. Меѓутоа, на крајот на проектот, најголем дел од коментарите беа дека станот можевме да го подариме на семејство кое што е од социјален ризик, односно семејство на кое што навистина би му помогнало и би му го променило животот. Е па, луѓе мои, искрено размислувавме оваа година, па и таму одеше мислата да даеме куќа, меѓутоа оваа година одлучивме да израдуваме семејство на кое што ќе му ја реновираме целата куќа. Ајде сите аплауз, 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 аплауз. Сите други информации сега ќе ви ги соопшти Димитар Атанасовски, инаку јас се наоѓам во маркетинг агенцијата Идеа Лаб и за еден ваков голем проект кој што е не само помошта и хуманитарниот дел, туку и авордсот, и гивавеот, и се она што ќе го гледате во наредниве два месеци, а ќе трае до 3 јуни, мора да има поддршка, односно помош и партнерство заедно со Идеа Лаб. Е, сега ќе одиме кај директорот. Ама чекај, чекај, за да идеме кај директорот, ставете лајк, лајк, стави лајк, што е проблемот? Стави лајк. Ако ова видео собере 5000 лајкови, следна година даваме две куќи. Вие сте тие кои што го поддржувате проектов и само со вас можеме овие ствари да ги правиме. Димитар појма нема за куќава. И само Стефан може тоа да му го направи. Димитар мисли дека денеска ќе одиме да снимаме две коли. О, колега! Ташничкава си ја заборави. Партнеру. Им кажав цел проект, искрено, са без зезање, им кажав дека сте ми партнери, Идеа Лаб и еве јавно, едно големо фала. Ми лани бевме шо? Да, е сега да ви кажам искрено, лани да не беа, Седи, бе. Не знам тој проект како ќе го завршевме. А, седи. Имам нешто да ти кажам. Ајде. Не знам колку. Труден си. Не знам, јас труден не сум, Марта е трудна. Годинава е убава, слушај сега. Денеска не одиме да ги сликаме двете коли. Добро, зошо? Друго ќе правиме. Добро. Јас одлучив, по сите коментари што ги добивме лани, оваа година да реновираме куќа на социјално загрозено семејство. Ти појма немаш. Како бе? Ти знаеш за авордсот и за гивавеот, ама за овој момент не знаеш. И за тоа сме договорени, за ова што е сега муавет? Е па, мојата екипа беа на инспекција, ако можам да ја наречам, изминативе два месеци и најдоа семејство. И што ќе му правиме на тоа семејство? Сега ќе идеме, се пакуваш у кола со мене, ќе идеме да ги снимиме дечките, да кажат по некој збор. Озбилен сум. Брат, чекај малце се, ти си озбилен за ова? Што ми е мајка, а? Стварно, да. Ќе одиме. А какво семејство? Како го најде семејството? Социјално загрозено семејство, значи четиричлено семејство се. Добро. Во Куманово ќе одиме. Сега шала на страна, нема поблагородна работа од ова. Не, јас се слагам, брат, ама пари треба за тоа, не е ова проект. Уживај бе, уживај, уживај. Вака ти е светот, гледај се. Чекај. Е, баш, е, баш, баш. Месециве правев потези и сега со еден потег правиме гао. Брат, ти со овој потег вака направи, ама ајде, нема врска, ако си решил, ајде. Ќе правиме? А, што ќе правиме сега? И онака нема пари у проектов, дај барем да реновираме. Што ќе ти се пари? За све за душа треба да правиме. Што ќе ти се пари? Ај, па ти за пари све си правиш. Не ми прави муавет. Зашто не збориш со мене? Правам муавет, бе, како не ти правам, само Изненадување, бе. Што да ти кажам, брат, требаше да ми кажеш ти. А не, добро, фер е да ти кажам реално партнерски, ама да те изненадам сакав. Ама сега веќе слушај го следниот дел. Фирми најдов, поддржувачи, кои што луѓето ќе ги дознаат веќе во второто видео. Тоа е планот. Добро. Сум средил за кров, сум средил за да искречат гипс, да сменат фасада, сум средил ограда да им смениме на луѓево, можно да им смениме и трева, да му направиме дворот, ќе ги преселиме луѓево, два месеци ќе живеат. Бе, стварно ништо не знаеш? Абе, гипс еден. Со кој го договори кровот? Со Бама инженери. Па они ми кажа. Ако чекав ја на тебе ти да ми кажеш, знаеш што ќе беше? Стварно? Е, да бе, стварно. Знам, брат, све, уживај, не се секирај. И не е само за фирмите. Разбрав нешто дека и ќе има плюс некакви донации за луѓе, нешто фрижидери ќе им се полнат, бела техника, да, нешто такво. Да, бе, све. Е, па добро, брат. Фала ти што ми кажа, од кога све знам више од други треба. Добро, на кратко, уствари, сега одиме кај луѓево, луѓево не знаат што се случува, односно не се сигурни дали ќе ја реновираме куќата. Кажано им е дека ќе им земеме кратко интервју околу нив, околу ситуацијата во која што се наоѓаат, во каква здравствена состојба се и откако ќе го кажат цел тој дел, ќе ги изненадиме. Јас сум Стефан, драго ми. Тања. Тања, Тања, драго ми е, Браво, Тања. Како сте, Димитар, драго ми е. Бране? Бране. Како сте, Бране? Живи, здрави? Можеме да влеземе внатре? Може. Ајде, тука си живеете? Да. Така? Тука сте цел живот или како? Две години. Тука сте две години? Да. Се срами, а? Ај, здраво. Ќе преш да пукне? А како се викаш? Алексеј. Алексеј. Што убаво име. Лана и Алексеј. Дојди ти со нас тука. Седи тука, да ве видам. И сега ние дојдовме тука да ви ја видиме вашава куќа и да видиме дали ќе ја направиме. Вие сакате ли да ја направиме куќава? А вие? Сакам точак. Точак сакаш? А куќава сакаш ли? И куќава и точак. Ти што сакаш, Алексеј? Ај, сега, што се срамиш? Не знаеш што сакаш. Он hoće telefone. Телефон, а? Телефон, ќе средиме и телефон. Бам! Ајде ти. Добро. Deca žele da imaju svoje sobe, želim ja da imam svoje ovo, sve ako se mi bude komplet nova, čisto. Јас сум Бране Велковски, од Куманово. Работите ли во моментов? Не. Во моментов сте невработен. Да. А вие, Тања? Не radim ni ja nigde. Не работите и вие? Вие сте од Војводина, како што, Да, да. како што слушнав. Да. А, со што живеете, ме интересира? Како живеете? Имам туѓа нега и тоа слепило. Така, имате слепило 98%. Да, еве документот. Да, се потврдува дека Бране Велковски е корисник на попреченост. Дали си живее нормално, дечињава, дали има нормален живот или Нема. Ништо. Нема храна, нема ништо. Немате и храна? Тања? Нема ништо. Кој одделение се? Машко, тоа е четврто. Четврто? А девојчето второ. Ево, гле. Ова све е влага. Сите ти да имаат? Да. ВЦ-то е хаос. Под треба ламинат. Гле. Да, да, да. Гледаш од влага? Јо, мебелов, све да се смени. Аут, све, аут, све, све, аут, све, аут, од аут. корен, нели? Све од корен. Аут. Ле, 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 ле. Види. Мириса на влага. Корне, бе. Нели? Корне. Децава го дишат ова секој ден. Ова треба да се струга цела соба, брат. Нели? И мебел да се мења И и све. мебел. И ова гледа како надвиснато, ова е трска горе. Ау, стварно. Ова може да падне. Души. Нема кај нема мувла, не? Сите ѕидови. Вас што ви е најпотребно сега? Све. Не mogu se mogu. Немате храна, немате гардероба. Да. Дечињата што сакаат најмногу, што им треба? Храна. Храна? Храна. Друго нешто? Овај, хигиена, мак. Ние сме дојдени тука за да ви помогнеме. Да. И сакам да ви израдувам. Да. Куќата ќе ви ја направиме. Ајде. Ќе пукне? Може да пукне? А? Ај, не плаче, ајде. Ќе ви направиме куќата, ќе ви помогнеме, ќе направиме се за да имате нормален живот. Мајсторите дојдоа, ја видоа, ние ќе си дадеме рок од 60 дена, а вие за 60 дена да дојдете и да си видите една нова куќа. Може ли така? Може. Може. Ние ќе треба да ве преселиме вас, за да можат луѓе да работат тука. И за два месеци ќе ве донесеме да си ја видите куќата. Може ли така? Може. Е, па ништа, и со среќа. Фала. Души, брат. Чекни бе? Да. А? Ајде, не бидо. И? Ќе има работа. Е, сега им кажа. И сега тука? И сега ќе има работа. Е, па ќе има работа. 60 дена, брат. Ама не сме сами. Абе, не сме сами. Не го правиме Да, бе, сами. знам. Не сме сами, така кажа. Не го правиме сами. Не, за Бама, окей, знам, ми кажа. За други кои? Не, за фирмите ќе видите во текот на серијалот кој што го снимаме на Инстаграм. Таму ќе ви го прикажеме целиот процес, како ја рушиме, прво ќе се руши кровот, така? Па, валјда. Прво иде кровот, Кров. после иде прозори, па и така натаму. Фасади. Ама, ваков проект не може да го тераме само ја и Димитар, мора да имаме поддршка. И тоа не треба поддршка од човек што разбира Абе, шо градежни поддршка, работи. бе? Шо сте Еве се ти го. умислиле? Работа? Вуна од работа? Е, па нема меки раце, тоа е. Да влезеш да Слушај, видиш. сега ќе влезам, земете, земете вие куркуминче овде. Ова е со витамин С и све што ви треба таму за сила да имате, да не ви паѓа вака карактерот кога ќе видите работа. Од Адастра. Него од Адастра, него од кој? Дај да видиме ај сега шо има работа. Прво да кажеме фала на Адастра, затоа што се едни од фирмите кои што го поддржа овој проект и дефинитивно ќе ни требаат нивните сокчиња кои што се за енергија и општо нивните производи за да можеме да имаме сила. Ајде. Чекај, чекај, чекај. Ај прво ти кажи за да тргне. Прв пат го правиме ова, ја не знам, прв Што пат ти го треба, правиме. бе, срце, полека, Па смири со го. среќа ли, со што ли? Чекај бе, чекај бе, види го бе ова. Да пробам, бе. Чекај бе. Зарно зубо, со Господ напред. Или прво да ја видиш па да. Да испадне секако што сме се надевале. Ај, Ај со Господ напред. Абе, Стефан, бе, кантар не те мери. Честито куркума. Абе, не се бриши од мене. Ај на здравје. Ти си надзор, бе, брат, така ми кажа. 60 дена. 60 дена. На 3 јуни. Дај уште еден пакет куркумин. Секој што треба ќе биде, кога сум ја овде со надзор, ќе биде секој што треба, мора да биде, мора да биде. Прво чекај, WC, овде има ходников. Смениме, Све ќе се мења, врата, влезна ламперија, WC-то. Вајда туш кабина нешто. Види, WC-о, кога ќе видиш од тоа што Не, не, гледам. све таму ремонт. Не, не, ремонт, ама најсолидно е WC-о. Ама плочка на плочка за изолација. Ох, има места, брат. Ама може и така, ќе видим. Ќе кажат тоа најубаво мајсторите. Кога ќе се извади една. Еве ти тука. Ајде, видиме овде што има. Оу, оу, оу. Има работа. Што е ова, бе, друже? Овде и влага има. Ќе биде, чичо. Ќе биде, како нема да биде. А? Мора да биде. Ова ламперија се мења све кога ќе излезе кровот. Чичо, тука ќе ставиме, значи, нова кујна ќе им направиме, трпезарија, бела техника ќе Да, ова, донесеме. ова би се исфрлило од овде, така? Фрижидерот, Тука да се наместат фрла, фрижидери, ова, све, она, све, ново све, све. висаче, едно друго, тука масичка со дечињата си имаат да си Шпорет. јадат на работа. Шпорет. Да, да, нормално, основите. Дај да видиме овде што има. Е, таму е хаос. Влага колку сакаш. Мирисаш? О, Тука мириса многу. Има, брат мој, овде работа. Ништо им. Влагата Ова мириса. треба да се изглетува. Ова не е здраво, брат. Ова црна мувла е ова, ова е отровно, брат. Знам. Ова е Што треба тука да се изглетува? Ова да има многу за работа. Прво треба да се изгребе тоа све, да се изолира, да се испрска против влага, да се види од кај потекнува, кај пробива, шо пробива, тоа се реши. Да. После тоа зидовите, ова мора да се реши, оти ова е паднато, гледај ќе ѓуте. Види, она си кажува, гледа, шо ме горе, она од горе повлекува. Затоа Да, од доле, мада и доле има, гледаш. Тоа е од, тоа вајда од подрумот, од дека негде. Ја би предложил вака сега, тука да го завршиме видео, затоа што луѓето си се во другата соба, да не ги вознемируваме повеќе, ги израдувавме, знаат, им кажавме, ќе ги преселиме. Еве на луѓето да им кажеме дека ни е потребна нивната поддршка, затоа што нормално за ваков проект треба ветер во грб и најбитно од се е дека сакаме да испратиме една порака со се ова. Како што кажав на почетокот, овој проект се сведува на три сегменти: подарување, тоа е за вас, тоа е за giveaway-от кој што може да учествувате, наградување на јавни личности и Лазаров Awards, и еве еден општествено одговорен проект и за мене, но и за Димитар, и за Мандар, и за Идеалаб, и за сите ние што го правиме и зошто ни треба вашата поддршка, затоа што нека биде ова почеток за нешто уште поголемо што ќе го правиме, а ваков проект без компании, без фирми, реално не може да се направи. Јас искрено сум многу среќен затоа што неколкуте компании кои што ќе се појават во овој проект ја прифатија идејата без да почнеме и да покажеме било што, така што верувам дека откако ќе покажеме оваа година, можеби за следната ќе направиме и нешто поголемо. Како што почнавме, како што Фала, фала. Ај, нека е со среќа. Ај, храбро. Само не го удирај се толку јако. Храбро. Полека. И да биде успешно. Ај со Господ напред. Ај со Господ напред. Ова за сила, брат, ова на мајсторите ќе им носам кога ќе доаѓа. Лајк, шер, субскрајб, пишете по некој коментар и уживајте во серијалот кој што ќе го гледате на Инстаграм, а секако дека ќе видите и некое видео на мојот YouTube канал, а секако и на Мандар. И држете ни среќа за целиот проект, пошто следува обемна работа. Ајде! Чао!